Од 16 до 19 октомври Скопје ќе дише во ритмот на джез музиката. Како што најавив на почетокот, гостин во овие вести е главниот виновник Оливер Пелопета. Благодарам што сте дел од вестите на Канал 5. Моето прво прашање е што можеме да очекуваме на ова ново издание на джез фестивалот? Може да очекуваме да продолжи една убава традиција на многу квалитетни концерти, дури би рекол оваа година многу поразновидни по својата природа, така да мислам дека секој за својот вкус ќе најде нешто. Така да очекуваме уште едно изворедно издание на фестивалот на задоволство како и сега на публиката. Пелопета, кои имиња ќе ги најавите како ексклузивни за ова ново издание? Па помалку повеќе се ексклузивно. Фестивалот го отвара новата голема пејачка звезда која не доаѓа од САД, туку од Кореја, Јусу Нан, во иста вечер веќе со американка, значи две жени или две девојки. Греми добитничката Тери Лин Керингтон. Може би најексклузивниот и најкомплицираниот проект на ова издание е настопот на Фаја Оркестра следниот ден на джез фестивалот во универзалната сала. Следната вечер ја имаме големата бразилска звезда Елијан Елијас, а вкупно 12 концерти со две придружни убави изложби и една неколку дневна работилница со познат експерт на джезот од Њујорк на Музичката академија во Скопје. Пелопета, 33 години да се организира овој фестивал е навистина бројка за респект. Она што сакам да ме прашаме, колку Македонија има публика за джез музика? Па има публика Македонија, тоа го покажа сите изданија до сега на фестивалот. Та покажува и тоа што джезот е секогаш добро дојден во многу кафулиња и се разбре и во многу домови. Значи, джезот сигурно не е најпопуларната музика во светот, меѓутоа Македонија има добра публика за джезот. Како што кажав, во четврток е новото издание на Скопскиот джез фестивал. Ви благодарам што бевте дел од вестите на Канал 5.